Поголема соработка, особено во делот на економијата, е клучната тема за која денес разговараа унгарскиот амбасадор и градоначалниците на Штип и Кочани. Почнавме да разговараме најмногу за економската соработка помеѓу нашите две земји, односно на соработка на Унгарија со општина Штип, нивни можни инвестиции кои што можат да ги имаат во општина Штип, бидејќи Унгарија во претходните години постојано ја зголемува трговската размена и инвестициите во Република Македонија. Така што ние сме овде отворени и сакаме да соработуваме со секој оној странски партнер, земја која што ќе дојде и ќе инвестира средства и ќе отвори нови работни места со пристојни плати во Република Македонија. Според унгарскиот амбасадор, унгарскиот капитал може да биде успешно инвестиран во Македонија, особено во нејзиниот источен дел. Illetve az elmúlt évben egy Правиме големи напори дека анимираме унгарски компании, бизнисмени да погледаат можности за инвестирање во регион, во општина Кочани и наравно да спајаме адекватни бизнисмени да и зголемуваме и робна размена. Őket idehozni ebbe a térségbe. Но Унгарија може да биде и одлучен ментор на Македонија на патот кон аплицирање за ЕУ проекти. Како би можеле да ги искористиме предностите кои што ги нуди Република Унгарија, бидејќи таа е членка на европското семејство и тука ја гледам нашата голема шанса да ги искористиме нивните искуства, знаење и заедно преку нивните искуства да правиме проекти кои навистина ќе бидат прифатливи, добри и ќе бидат реализирани во нашиот регион. Инаку, минатата година стопанската размена меѓу двете држави беше заокружена на 150 милиони евра.